На стартот на градежните активности за изградба на брана на река Отиња, од ВМРО-ДПМНЕ реагираа со пресконференција, прашувајќи како ќе се гради браната без решени имотно-правни односи. Каква е таа брана на која не се решени имотно-правните односи? Експропријацијата на земјиштето сѐ уште го нема, но тоа не ги спречува господата од СДСМ денес да промовираат фиктивен проект кој несомнено потсетува на незавршената пруга кон Бугарија. Граѓаните на општина Штип кои поседуваат имот во местноста каде што ќе се протега браната, сѐ уште никој ги нема контактирано, што асоцира на узурпација на приватен имот од страна на државата. Сашко Николов, Благој Бочварски и Зоран Заев не треба само да се сликаат за предизборно да ја манипулираат јавноста, туку мора да објаснат на засегнатите граѓани кој ќе ги обештети. Но оваа нетранспарентност на СДС е јасен сигнал дека затоа што сѐ уште нема експропријација, очигледно ќе нема ни брана. На обвинувањата на ВМРО-ДПМНЕ прозваните со следнава реакција. Па што не ја направија експропријацијата кога беа на власт 8 години? Инаку, експропријацијата на трупот на браната е направена и завршена на местото каде што се гради браната. Ние во постапка веќе со градоначалникот започнуваме елаборат за изготвување на целата постапка за експропријација на остатокот на местото каде што ќе биде езерото, така што во наредните 2, 2,5 години ќе се гради браната, ќе се врши експропријација, така што ВМРО-ДПМНЕ да нема мислат, требаше бидат овде да честитаат и да се заблагодарат на оваа политичка гарнитура, која што после 60 години реши и го гради овој објект, а не да критикуваат и да сеат лажни вести низ јавноста.